Од овој убав и топол амбиент во студиото на М Продукција ја започнуваме денешната Естрада Плюс. Оркестар Маестрал подготвени за престојната австралиска турнеја. Тие деновиве снимија нов видео проект кој ќе биде носечки на турнејата заедно со младиот маестро Андреј Илиовски. Нашите константни соработници, членовите од оркестар Маестрал Битола, ги привршуваат своите подготовки за нивната престојна турнеја во Австралија. Секако, годинава ја заокружуваат и со доста снимки, но и настапи ширум целиот свет. Оваа година имавме доста снимки, се разбира, круна на сето тоа ќе бидат последните снимки што ќе ги направиме декембарот. И се разбира во соработка со ИНТВ, па гледачите ќе имаат да гледат доста интересни материјали, нарочито со нашиот Андреј, кој ќе ни придружува во Австралија. Па нека биде изненадување така за сите премиерното гледање на тие снимки што се. Деновиве маестралци реализираа нов видео проект кој на некој начин ќе им биде носечки материјал на престојната турнеја во Австралија. Поконкретно, оркестарот Маестрал токму за дочекот на најлудата ноќ ќе биде во Перт, Австралија. Тие на 28 месецов веќе заминуваат, а првата свирка им е токму за најлудата ноќ. Значи, првата свирка за Нова година ќе биде кај нашите домаќини, се тие и нашите спонзори кои не зедоа овој пат, друштвото Вардар, македонското друштво Вардар, поздрав и до нив. И еве сите нашинци таму во Перт и пошироко ги покануваме во клубот Вардар да повелат. Оркестар Маестрал, добро познати таму, сме биле неколку пати во Перт. Овој пат појачани со најмалиот член на Маестрал, тоа е нашиот маестро Андреј. Она пошто најповеќе ја одбележа оваа година е јубилејниот опстој од 30 години на оркестарот Маестрал, кој го заокружија со голем концерт со сите свои колеги и соработници во родната Битола. Младоста ти ми ја зема, и душа, и радост, и смеа. Врати се, гулабице моја, врати ми се што ми зема.